Почитувани наши, во програмата Радио што се гледа, имам посебна чест и задоволство што со мене тука по втор пат е една млада спортистка и реков чест и задоволство заради тоа што се занимава со еден спорт што не е толку познат во Прилеп, особено во Прилеп, бидејќи станува збор за зимски спорт. Уште повеќе чест и задоволство заради тоа што станува збор за млада девојка која што оди по патеките на незините славни идоли кои што ги има, таа ќе ни каже. Најпрво да ја представам, значи по втор пат во нашето студио е Михаела Дановска, репрезентативка на Биатлон Федерацијата на Македонија. Таа е од Прилепско, поточно од Големо Конјари, учи во Крушево и тоа е она што го знам. И добро е да се знае дека навистина досега има настапувано на многу надпревари во земјава и странство, особено во странство, и ќе ни представи каде ќе оди во наредниот период да настапува на меѓународни надпревари, каде што таа ќе биде член на нашата Македонска биатлон федерација. Добар ден и добро ни дојде. Добар ден, добре ве најдов. Мило ми е што по втор пат тука сум во студиото. Мене ќе ми помага Никола, само да ти потенцирам во однос на прашањата, бидејќи реков зимските спорти не ми се јасни, да започнеме од твоите почетоци. Ти имаш сега 18 години, да. Веќе 4 години си во овој зимски спорт, кој што, како што реков, за прилепчани не е многу познат, тоа е биатлон. Ајде да ни кажеш како започна таа приказна со скијањето и на каков начин ти се одлучи токму да се одлучиш да се занимаваш со тоа. Па јас предходно, пред да започнам со биатлонот, тренирав алпско скијање. И пријателот мојот татко ми понуди да одам на тренинг. Јас не знаев за каков спорт станува збор и одбив на почетокот. Тоа беше на 12 години, но повторно се случи на 14 години. Видов кај што скијат и прашав што е тоа. Тие ми објаснаа. И јас се заинтересирав за тој спорт. Сакав да пробам, да видам како е и ако ми се бендиса да продолжам. Одев неколку дена во неделата на тренинг, беше преубаво и потоа се напредував и се пронајде. Да. Предпоставувам дека се пронајде. Ајде сега сликовито да објасниме што значи тоа биатлон. На каков начин се одвива тој спорт и што вклучува, бидејќи станува за два спорта во едно, биатлон значи нели да. две надпреварувања во едно. Што се тие две надпреварувања? Па комбинација од нордиско скијање и стрелаштво. Нордиско скијање е практично скијање како трчање. Да, нордиско трчање. Кањас тука го знаат повеќе како нордиско трчање. Тука во биатлонот треба да имаме на двете работи и фокус, да имаме на стрелаштвото и кондиција. Тоа значи голема концентрација и физичка кондиција. Да. Во овие изминати 4 години од кога ти се надпреваруваш во оваа дисциплина, посебна биатлон, предпоставувам дека си била во многу земји и си учествувала на многу меѓународни турнири, надпревари. Што е она што ти оставило впечаток и дали ти се пронајдеш во иднина да продолжиш во тој дел, бидејќи за мене лично, еве, и јас сум била порано спортист, мене ми изгледа дека оваа физички спортска дисциплина е многу тешка. Дали ќе се сложиш со ова? Да, тешка е, ама кога го сакаш спортот, полесно е. И сум концентрирана на спортот, се трудам максимално. Во однос на километрите кои што се опфатени, има ли тука посебни категории за нордиското трчање и, да речеме, во дисциплината пак стрелаштво, има ли определено колку треба да има пунктови каде што има стрелање и на каков начин тоа се одвива? Да, има. Јас уште настапувам на јут. Тие се најмали до 18 години, од 15 до 18. Потоа 19 сме во јуниори. Ова ми е последна година што сум во јут. Има различни километри за секоја категорија. Јас трчам спринт 6 километри и индивидуал 10 километри.
Во зависност од тоа, на индивидуалот имаме 4 пати стрелба, додека на спринтот имаме 2 пати стрелба. Никола, имаш ли посебни прашања во овој дел, бидејќи тебе ти се попознати зимските спортови? Ја знам само дека овој спорт е зошто е тежок, затоа што е еден вид на војнички спорт. Оние кои што први го донесле овој спорт, а тие се овие земји како Норвешка, како Шведска, како Финска, таму порано војниците го тренирале овој спорт, но сега е раширен и е толку многу раширен по сите земји. Гледаме на ова последно светско првенство кое што се одржува во Германија, дури и надпреварувачи од Бугарија, од Казахстан, од Молдавија, сите сакаат да се испробаат. Јас знам дека Михаела знае зашто зборувам, но убаво е да каже кога се чувствува најсигурна на патеката, дали на пократка стаза или на подолга? Па јас искрено се чувствувам на подолга стаза, повеќе сум спремна за подолга стаза, за спринт не сум доволно спремна, повеќе ме влечи подолгите стази. Не само што ме влечат повеќе тие стази, туку јас сум подобра на нив. Сега е модерно овој спорт, обично скијачите, дали во машка или женска конкуренција, ги споредуваат во проценти. Зборувам за делот на стрелаството. Дали во лежачка позиција е од 50 до 100% или во како или во полустоечка позиција, и обично ако ги гледаме еве на ова последно светско првенство, надпреварувачките, на пример, италијанската надпреварувачка 90% е сигурна во лежачка позиција, 80% е во полустоечка. Како ти оди стрелањето тебе во проценти? Па се уште не ми оди добро стрелањето, затоа што се уште немаме своји пушки. Нова федерација сме пред една година и немаме своји пушки. Земаме од другите држави, ни позајмуваат, и потешко е кога немаш своја пушка. Да. Многу убаво објаснето. Сега да се вратиме на сезоната која што е во тек. Зимските спортови се знае од почетокот на ноември, стартуваат подготовките, а веќе до крајот на март чинам дека и се завршува и со надпреварите. Ајде во однос на индивидуално за твоите настапи да говориме, кога почна кај тебе подготовките, кога Федерацијата на Македонија, Биатлон Федерацијата на Македонија започна и на кои се турнири и надпревари до сега сте учествувале во текот на оваа сезона, која што е во тек? Моите припреми започна крајот на ноември. Околу 20 ти мислам дека беше. Заминавме во Словенија и таму се подготувавме еден месец пред настапите, а крајот на декември веќе почнаа моите надпревари. Каде си до сега си учествувала во надпреварите во рамките на Македонската федерација? Во Италија, за оваа сезона? Да, за оваа сезона. Во Италија, бевме во Босна, бевме во Романија, Бугарија и Германија. Вреди ли да се издвојат некои настапи или пак турнири каде што учествувавте, кои што посебно ти оставија впечаток, и според успехот што е постигнат, и твојот индивидуален и групен успех како репрезентација, и оно што ти остави како впечаток од овие надпревари? Можам да го земам надпреварот што ми беше сега, пред две недели во Романија, затоа што таму имав најубава стрелба и имав еден солиден резултат. Во регионален надпревар, тоа е за мене не многу, туку премногу солиден резултат, што се гордеам со тој резултат што го добијав. Кое место го освои или каков беше резултатот, дали беше личен рекорд? Па до сега, да, бев 8 место на регионален надпревар. Имаше од многу држави на регионот учествува, и тие се многу подобри, сепак имаат своји пушки и тоа им е голема предност. Од она што го имаме како информација е дека интензивно се подготвувавте за учество во надпреварите кои што ќе следат во Казахстан.
Ајде нешто повеќе да ни кажеш каков надпревар е тоа и колку ќе бидат членови на Македонската биатлон федерација, меѓу кои и ти, и колку земји ќе бидат учесници на овој надпревар. Станува збор за светско јуниорско првенство. Таму прв пат ке настапувам во Казахстан. Од Македонија заминуваме 7 со се тренерот. И само јас сум девојче, другите се сите машки. И таму имам надпревар еден спринт и еден индивидуал. Спринт од 6 км и 10 индивидуалот. Спринт од 6 км. Добро, ама Михаела кажува дека повеќе посигурно се чувствува кога е подолга патеката. Да. Затоа што има можност да се поправи тоа околу, зборувам кога стане збор за селаството. Кажи Михаела, како се подготвуваш ти? Како македонските биатлон надпреварувачи се подготвуваат? Ние овде имаме планини, имаме простор каде да се подготвуваме, но, за жал, инфраструктурата ни е малку под минус. Имаме планини, но бидејќи тука немаме ние стрелиште. Најчесто одиме во Бугарија, во Банско. Таму се подготвуваме во летен период, а во зимскиот одиме само на надпревари. Дали во летниот период се подготвувате и со ролери? Знам многу надпреварувачи кои што во лето се подготвуваат. Мора да се навикне ногата и на ролери, затоа што патеките, во зависност од тоа како паѓа снегот, патеката може да биде подлогата на патеката, многу потврда, па затоа користат и такви работи. Да, исто така се одржува и биатлонот во лето. Точно. Во однос на Казахстан и на светското првенство, имаш ли представа колку земји ќе бидат учесници и што би било за тебе, особен успех ако го постигнеш таму? Рековме, се земат во предвид и личните рекорди, бидејќи се учествувало до сега, имаш и искуство. Што е она што сакаш да го постигнеш ти лично? Јас, најважно ми е што ќе настапувам на таков надпревар, затоа што таму ќе има од многу земји во светот. Тие сепак се многу поспремни од нас. Што би било твојот личен рекорд? Што е оно што сакаш да го постигнеш или пак да го надминеш? Сакам да постигнам во мојата стрелба да имам барем 2 нули на стрелба. Одлично. И морам да ја прашам Михаела, затоа што сега се актуелни тие спортови, дали се случува кога си на еден надпревар, покрај стазата да се појави некој твој тренер и да ти даде поддршка? Тоа во обично го прават сите и ако тоа го прави твој тренер, ако ти ја дава поддршката, сакам да ми кажеш што велат тренерите кога идат покрај тебе. Да, се случува. На секоја трка тренерот е тука. Ми кажува информации. Кој е зад тебе, кој е пред тебе, каква ти е минутажата? Или само еден вид на поддршка? Кажува колку време заостанувам од првата. И ми кажува каде сум ги промаршила да дадам корекција на пушката. Одлично, ете тоа не сум го знал. Супер. Да. А сега да зборуваме за иднината. Она што до пред една година за тебе беше недостижно, тоа беше светското првенство. Еве сега одиме на светско првенство. Но кои се твоите погледи кон иднината во смисла на твој професионален развој? Дали би останала и понатаму и до кога еве се гледаш во овој спорт, во биатлон? Што може најмногу да се постигне со овој спорт? Па со овој спорт може да постигнеме, да бидеме тренери во репрезентацијата, може селектор да бидеме на репрезентацијата. И јас се надевам дека еден ден ќе ми се оствари тоа, да бидам селектор на Македонската биатлон федерација. Желба имам за тоа. Овој спорт го сакам и затоа го тренирам. Се додека можам, додека се чувствувам спремно и способно, јас ќе го тренирам. Тоа значи дека и ќе продолжиш своето високо образование, да го имаш и еве да речеме на факултетот за физичка култура. Да. Одлично. И уште прашањето кое што претходно рековме, кои ти се идоли во однос на зимските спортови? Идол ми е Мартин Фуркат, тој веќе не се надпреварува, тренер е во Франција,
еден од најдобрите биатлонци. Зошто? Зошто токму тој? Па не знам, искрено, кога ги запознавав сите, кога почнав да се надпреварувам, ми остави некако најубав печаток за тоа што кога го прашавме ние да се сликаме, тој кажа дека прво треба да заврши со тренинг, па да се слика со нас, побитен му е тренингот се. Значи дисциплина, спортска? Да. Одлично. А од женските? Од женските Доротеја. Добро, тоа Доротеја Виер, така? Да. Јас се верувам дека оние кои што не гледат и слушаат знаат за тоа што таа е моментално е во врвна форма, со уште неколку такви спортистки. Јас верувам дека кога ќе заврши со учеството во младинските категории, ќе те гледаме на едно светско првенство кое ќе биде од сега па за неколку, за 2-3 години. И јас се надевам. И верувам дека така ќе биде. Па и, па, по себе. Па и да направиш грешка со пушката, ништо страшно. Битно е учеството. Битно, најбитно е. Да. И искуството кое што само со надпревари може да се надоградува. Михаела, останува да ти се заблагодарам за учеството во нашата програма. Се надевам дека сите твои желби ќе се исполнат, но, како што рече и самата, битна е спортската дисциплина и спортскиот дух секогаш да биде со тебе и да те следи спортска среќа, затоа што некогаш човек и да е спремен, може да се случи некоја работа која што еве ќе биде како пречка за патот до успехот. Јас ти посакувам успех во сите полиња од животот и да си дојдеш со личен рекорд на светското првенство во Казахстан. Благодарам.